Обштината Новаци. Новаци е обштина позната по тоа што на својата територија има повеќе цркви отколку населени места. Во атарот на Обштина Новаци има 41 село, а наспроти тоа има 51 црква и уште 15 манастири. Новаци за прв пат се споменува во далечната 1468 година. Во турските дефтери за битолската нахија, селото е регистрирано со името Новак, а е напишано како Новаки. Цивилизација во Пелагонија имало уште од античко време, додека христијанството, според археолошките наоѓалишта и остатоци од христијански цркви, било примено уште во првите векови. По 1000 годишното постоење на античките македонци и на Римското царство на овие простори, кон 6-тиот, односно 7-миот век, областа ја населило словенското племе Брсјаци. Во 1382 година Пелагонија потпадна под Османлиско робство кое траеше 5 века. За време на Османлиската империја, општината Новаци била нахија, со ограничени овластувања, додека другите потребности, судство, школство, полиција и така натаму, се вршеле преку истурени единици и станици од градот Битола. Кон крајот на 1912 година, по пропаста на Турската империја, Новаци ги доживува траумите на Балканските војни. По битките на Солунскиот фронт, Новаци стана огромна гробница на загинати војници од двете завојувани страни, а стравотиите и ужасите од овие битки многу добро ги опишале француските историчари Ив Жуен и Пьер Франсуа. Новаци не ги одмина ни стравотиите и траумите од народно-ослободителната борба и револуцијата во текот на Втората светска војна. Во своето револуционерно минато Новаци дало многу херои. Најпознати меѓу нив се прославените војводи Ѓорги Сугарев и Толе Паша. Своето слободарско сонце Новаци го доживеа на 4. ноември 1944 година, датум што се смета за ден на ослободувањето на општината. Веднаш по Втората светска војна, Новаци станува општински центар, но во 1965-та, со окрупнувањето на општините, ингеренциите на Новаци преминаа во надлежност на Општина Битола. На 16. декември 1996 година Новаци повторно доби статус на самостојна општина. Црква Свети Димитрий во село Градешница. Црквата Свети Димитрий, за која некои историчари сметаат дека потекнува од 14-тиот или 15-тиот век, се смета за најстара црква во општина Новаци. Храмот е посветен на Светиот Димитрий и за жал многу малку е истражуван, иако е издадено решение со статус на споменично недвижно културно наследство во 1992 година. Фрескописот на црквата некои автори го датираат од крајот на 14-тиот и почетокот на 15-тиот век, но истражувањата на други автори, дел од фрескоживописот и диданиот иконостас, го датираат на почетокот на 16-тиот век. Црквата Свети Димитрий се наоѓа на влезот во селото покрај патот кој води кон Сред село. Црквата е од типот на еднобродна градба во правоаголна основа со влез на западната страна и апсида на источната. Градена е од делкан и полуделкан камен кој е употребен и за полукружниот свод. На влезот од западната страна, во вглабена ниша е насликан Свети Димитрий, патронот на црквата. Фрескоживописот овде не е целосно сочуван. Во внатрешноста црквата била фрескоживописана врз подлога од варов малтер, скоро на целата површина, на источниот, западниот, северниот, јужниот зид, на сводот и на зиданиот иконостас. Денес не се целосно зачувани фрескоживописаните површини заради оштетувањата кои настанале во зградбата со тек на времето. Мошне впечатлив е масивниот камен иконостас кој го дели наосот од олтарниот простор. Во продолжение кај наосот се поставени мермерни столбови, поеден на северната и на јужната страна. Преку столбовите и иконостасот изидани се по три слепи лакови над кои се издигнува камениот свод.
Thank you.